Владата предводена од СДСМ и студентите се договорија и понатаму да се користи студентскиот оброк по старите критериуми, а преку отворен дијалог да се изнајде системско решение, рече на денешната пресконференција Стефан Темелковски, член на извршниот одбор на Општинската организација на СДСМ во Куманово. И додека во минатото за нивните барања немаше слух, денес тие беа примени и сослушани од страна на премиерот, со што изнајдоа привремено решение за нивните проблеми. Владата на СДСМ и овој пат е на вистинската страна. Студентите се битен столб за нашето општество, а СДСМ е секогаш на нивната страна. И како предводник на владата ќе направи сѐ да ги реши нивните проблеми. Апелирам до сите студенти да бидат стрпливи и преку дијалог заедно со владата заеднички да изнајдеме решение за нивните проблеми и барања, бидејќи владата со особен респект кон младите и студентите ќе креира политики кои ќе бидат во нивна корист и внимателно ќе го слуша нивниот глас. А ние, младите во Социјалдемократски сојуз на Македонија, ќе ги дадеме сите напори за да ветувањата навистина се остварат. Вчера на Меѓународниот ден на студентите, универзитетските собранија при УКИМ и движењето Студентски отпор заеднички преку марш ги претставија барањата за подобар студентски стандард. Очекуваат во најбрз можен рок надлежните да ги решат нивните проблеми, а првично да се прифатат амандманите за субвенционирање на оброкот од 120 на 160 денари. Освен за оброкот, студентите бараат подобрување на условите за живот во домовите и поголеми стипендии.